Ќе му плати коа ќе се вати гламна во градина, али коа ќе си го видам тило. Чита Александар Станојков. Си бил еден терзија, многу борчлија. Во сабота ич не седел в дуќан, чунки у нас во сабота се праи пазар и тогај одат дуќанџиите да збират вересијата. Отишол некој при терзијата да му сака пари и, бидејќи не бил тука, му се тоарил на калфата наместо мајсторо. Да му речиш на мајстора ти да ми ја плати парите, оти ќе го кренам на суд и ќе му изеам као на поп. Знаејќи калфата оти нема да му плати, му рекол: „Знаеш кога ќе му иземиш парите на мајстора ми? Коа ќе никни трева на тезѓо, тогај ќе ти плати мајстор ми, пријателе.“ Слушајќи тој збор чоеко, се насмеал под мустаќ и си отишол на дуќан. На мрако си дошол терзијата и го прашал калфата дали донесол некој пари што му имал за давање. Море, не дојде, мајсторе, да донеси пари, ама дојде онцина што му имаш за давање едно чудо пари и знаеш што му реков јас, мајсторе, нему? Е, лебати, што му рече, ако не ми кажиш? Му рече мајсторо како уплашен. Ами, му реков, коа ќе никни трева на тезѓао, тогај ќе ти плати мајсторо, му рекол калфата. Ту бре, ѓиди, ами, оти да му речиш така, бре, калфа? Ами, ако никни трева на тезѓао, кај ќе најдам пари да му платам? Поарно беше да му речиш на тој век ќе ти плати, ошто му рече коа ќе никни трева на тезѓао. Море, не бој се, бре, мајсторе, нема да никни трева на тезѓао, јас што му велам, ти клај си капата настрана, му рекол калфата и си ошле по дома.